Денеска во Средното общинско училище Никола Карев го реализираме примитивниот проект заедно против врсничкото насилство. Тој проект заеднишко го реализираме в секторот за превенција и веќе обучените едукатори, PR едукатори, одредевате на учениците и тој проект започна да се проведе од минатата година, значи сега веќе во сите средни училишта истиот го реализираме. Истиот ќе биде реализиран, значи, на целото подраче на Севера Струмица, односно во градовите, во средните училишта во градовите Струмица, Валандово, Гевгелија и Радовиш, каде што и тоа пред сите ученици ќе се погрижиме, се разбере, нели, колку дозволуваат условите и времето за тоа. Сакам да нагласам дека целокупната презентација ќе ја спроведуваат ученици, обучени PR едукатори, бидејќи со тоа, на тој начин сакаме се повеќе и повеќе ова тематика што е предвидена и планирана со овој проект, повеќе да ја приближиме до самите ученици. Така, постои ли насилство помеѓу младите во Струмица? Па би рекол дека не е толку изразено колку во другите градови, но сепак имаме некои случаеви, во отделни случаеви, инциденти, имаме, значи, не можеме да кажеме дека го немеме тоа. За какво насилство станува збор? Станува збор повеќе во делот на јавни одредни мир нарушување, значи меѓусебни тепачки, физички напади, повеќе тоа, значи, додека потешките кривични дела се уште не се застапени во на нашето подраќе во Севера Струмица.